Советот за превентива против малолетничка деликвенција или СППМД е партнер на проектот It's Time, кој работи на темата родова рамноправност. Значи, во овој проект се вклучени осум држави од Европа и моментално овие држави работеа на кратки клипови и стоп анимации плус песни, хип-хоп песни. И сега во Кавадарци, значи, филмскиот фестивал е сите тие продукти кои се снимени во сите овие осум земји да се презентираат во Кавадарци и едноставно да се даде некоја порака за родова рамноправност. Има ли некоја тема? Да, темата е родова рамноправност. Значи, машко, женско. Машко, женско, да, род, пол и сето тоа е представено преку кратки клипови на креативен начин за полесно и поинтересно да биде на младите, не само во Кавадарци, туку во цела Европа, да. Колку парчиња ќе видиме денеска всушност во Кавадарци? Па ќе бидат, минимум се осум, 40 кратки клипови, 40 стоп анимации и осум песни со спотови. Па тоа е голема продукција. Да, сето тоа е направено од младите креативци. Ако, уште подобро, уште подобро. Да, па целата тема е едноставно да му се доближи темата на младите преку креативен метод, каде што е поприфатливо за нив.